Македонските прволигаши и второлигаши ја одработуваат главната фаза од летните подготовки за новата сезона, а формата ја темпираат преку одигрување на пријателски натпревари. ВОСКА Спорт на теренот во Грашница во Охрид со 2-1 славеше против второлигашот Новаци, а веќе во среда охриѓани ќе ја темпираат формата со новиот прволигаш Пелистер од Битола. Прволигашот Силекс со 2-0 триумфираше на меѓународниот пријателски меч против српскиот второлигаш Трајал од Крушевац. Каменица САСА на пријателски меч одигран во македонска Каменица со убедливи 3-0 го доби повратникот во втората македонска фудбалска лига, екипата на Борец од Велес. Екипата на вардарскиот Богданци, која по 27 години се врати во втората лига, со 2-1 беше подобар на тестот со Беласица, а пак Вардар од Неготино со минимални 0-1 славеше надприлепска победа. Новиот прволигаш Беса ремизираше со косовскиот тим Гнилане, откако одигра 1-1 на тестот во Банско, Бугарија, а пак Брера Струмица загуби на тестот од Беитар Ерусалим со резултат од 3-4. За оваа среда и сабота се закажани повеќе пријателски натпревари на македонските прволигаши и второлигаши.